Počitovani, mili moji dami i gospoda, so bolkavo srce to moram da vi kažem deka ova je posledna da epizoda od prvata sezona na Ministerstvo za komedija. Posle ovaja dramatična informacija i kapka solza proljana po protokol, dolžen sum da ve informiram deka će prodolžime vo septembri da ostvarujame ova kako zvučeše posledната епизода од првата сезона. Синкир игра на тронови. Па сеја седум сезони сага. Не, ова не е игра на тронови, ова е игра на морони. И седур постојат глупости, ќе постојат и Министерството за комедија. Значи, само малце да одморим и од септември со нови сили одиме понатаму. 26 седмици помина од првата епизода и нормално дека од толку битни работи што ни се случуваат во животов на Facebook, кој памти што све се случи во државава за тие 26 недели, така? Еве, зашо све јадев трици или модерно кажано мусли во изминатиот период. Македонија пат беа изненадени од снегот во фебруар. Ден денес се чудат како то можеше да ни се случи таја природна катастрофа што се случуват според нив еднаш на 7 милиони години да падни снег во февруари. Според Македонија пат е исто изненадувачко да падни снег во февруари како да ја видиш Хале и Бобко метата или како Македонија да победи на светско во фудбал. Возможно е, ама еднаш на 7000 години. Еве, дечки, сега е јули, ве подсетвиме, собирајте од сега сол, песок, све што треба, жалете се кај надлежни министер, премиер, председател, одете на молитва кај ГГ Стефан, ако сакате ќе најме и бројот папата да се чуете само. Ве молам да нема толку големи изненадувања во февруари, да не речите не ве подсетивме. Исто зимата беше фатална и за Скопјани, се угушија во смог и зато еве во овие летни мигови новата влада спремна чека повторно да се појави маглата и смогот во Скопје и кој ќе му влезат со боксови и со обвинувања дека до сега 11 години ВМРО не презеде ништо, ќе искинат тој смогот. Зато, почитувани Скопјани, изнадишете се воздух летово дур моите. Онаму на кај 15 септември негдека испуштете и земете длабоко воздух. И држете до напролет, заш друго чаре ќе немат. И ние во Охрид не останавме, не чепнати од катастрофи. Прво езерово ќе ни заминеше под Римон. Охридско езеро во Охридско блато ќе се претвореше. И блатото за малце ќе го изгубевме. За туѓи бели дворови, хотели, градби луксузни и слично. За среќа се подсозедовме малку и го имаме. Се уште е зерцево. Е, ова ако не е лоша сезона за Охриѓани, јас не знам која е. Прво е зерово ќе ни заминеше. После времево, те врни, те не врни, температури ве варират ко притисок на метеопат. После врв на себеа серија од 1724 земјотреси, кои се уште траат од време на време, при што сите ние се запознавме со ликот и делото на господин Рихтер, ама издржавме. И, абе, непобедливи сме, тоа е тоа. И Скопјани сакат да ни го земат туризмот, тоа беше врв на лошата сезона во Охрид, ама нема да издржат. Ќе набрат све ко за своја душа, све преубо. Преубај плажи, преубав смештај, топ услуга и на крај нема да им се исплатит. Не се прајд море така. Не треба све да е погодено. Треба фалит нешто, ренде, ова, она. Што било, нешто мора да фалит за да се жалат луѓево. Најуба реклама од тоа немат. ВМРО понатаму не успеа да напред коалиција со Дуи, Чичко Дуи, Инги, Испи, сите можни кафиња и чајој на ВМРО на СДС и на крај одлучија дека уште некое време не треба да одлучат. Тоа беше доста одлучно од нивна страна, после Заев собра подписи, му ги даде на Иванов и тогаш почна сагата наречена «Игра на морони».
Седум сезони чекавме да видиме шо ќе се случи. На крај испадна дека секој со секого е поврзан и секој секому му ја имат, така да речам, културно обљубено мајка му. Заев се обиде да го деблокира собранието заедно со Ахмети, ама уште Америка пасвордот не му го имаше даено. Во меѓувреме анкета покажа дека Заев и Груевски, замислете, немале ни кола ни стан. Олеле, срцинја мури тие загреој милите. Јас одма покрена инициатива да ги посвоиме кутрите мили наши Заев и Груевски. Немале мури тие сонцинја мој мили ни кола ни стан. И зато им купихме едно мерцедевче, едно играче од 600.000 евра и еве, уште си се подавет со него. Ако подавајте си се, само војна да немат. А тоа што едниот ја постави оградата околу владата, другиот иако рече не ја тргна, е само показател дека сте ограничени, мој сонциња мили. Овие неколку месеци беа време на протести и контра исти, дур собираја Груевски и Заев подписи во споменарот, на улица народот и контра народот протестираја и бедики светот е на младите, младите протестирајки, не си го губеја времето, си се запросија. Шо се случи со ова двојка, не знам, кај се, дали знаат некој, се зедоја. Не се зедоја, убај се, не се, пошо јавно се случи, сакаме да знаеме дали серијава и за нив убо заврши со хепи енд, да не речам среќен крај. Знаеш, за нас обичните смртници започна животот. Леле, ова морам уште еднаш да го кажам. Знаеш, за нас обичните смртници започна животот. Па, се најажив готов. Иако уште не сме спремни за него, и група граѓани испратија протестно писмо до премиерот да не ги покачува платите на 500 евра веднаш, туку постепено, во неколку мандати, зашто ќе не пресечи. Ова ја убајна најнаш, ќе не пресечи. Тоа е исто ко во лавна вода да влезиш наеднаш, одма ќе те скинит, грч ќе те фатит, готов си. Еве се спрема измена на законот за пушење по кафичи. Не се секирајте, уж малце и слободно ќе можеме да си пушиме. Македонио. Дека животот ни е Холивуд, полн со гламури и акција, показател беше и грабежот на Тутунска банка, грабеж од епски размери, шутјур нешто на светско ниво се случи во државава. Отко почна животот, се осетивме како да е реновирана Македонија, исто како куќе прајте генералка после матура, знаеш, све преправаш, кречење, молерисвење, не знам веќе шо. Како во нова куќа? Нова куќа, нови комши. И зато со едно кафе решивме да скокнеме до соседна Българија и да се договориме со братјата ни дека досега бевме комши. Ама од сега, па ние не комши, имат море фамилија да видиме, еј. Само не кажвете им на децава, шо прајме муабет, ќе прекажват по другиве комши, и после и брача Срби, и брача Албанци, и Грекос, ќе сите ќе сакат кафе да им однесиме, а толку е кафе во. Не се постигви цекаде. И додека ни се шетаме по комшилуков со размена на кафе за вегета, дома лутница. СЈО ја обвина поќе од пола бивша владина гарнитура со разни обвиненија, за кои ако се докаже дека се точни, ќе имаме материјал за снимање серии и крими филмови во наредниве 70 години. Еве, јас уште не можам, значи, не можам да ја избришам од главава сликата на моделот гатички од Тифани, кои се толку специјални, што не се валке. Еве, обвинители се трудат да најдат дамка на гатичките се недопирливи. Струга имаше депонија. Знаеш, имаше, уште ја имат. Тоа е една соработка со Охрид, чисто за да го направиме животот на туристите подобар. Тоа е за некој евентуално од Скопје што дишел цела зима смог, ако осетит некоја носталгија, одма од Охрид струга го носиме да подишит малце. Истоко на инхалација, да му се слошит од чист воздух. Многу кислород те мават в глај и готов си. Абе, рака, рака мија, тоа е, врзани со стружани, остваруваме. Министерот за внатрешни работи, сакајки да биде транспарентен, ни ја сподели внатрешната ситуација на Министерството за внатрешни и сите ние ја откривме тајната на стабилноста на МВР, а тоа е, што ако не,
правилна исхрана. Стекот конј е еден од специјалитетите, само пошо нарачатели на стекот од конј биле од УБК. Кога ги прашавме во каков сос беше стекот, ни рекоја дека тоа е државна тајна. Добро, како ќе кажете така? На здравје. Ете, тоа беше од прилика ZIP верзија на се она што ни се случи во изминатава сезона. Ајде и за поголеми успеси да се бериме во следната. Благодарност до Педжа, Трајко, цела екипа на ТВМ. Благодарност до сите верни следачи и гледачи на YouTube. Фала на разбирањето на моето семејство што ме трпеше додека јас се шегував 6 месеци. Ариве дерчи, андијамо, полисимо. Па-па!